Започна изградбата на новата катна гаража на три нивоа во Штип, која ќе понуди 50 нови паркинг позиции. Овој проект ќе донесе решение за недостигот од паркинг простор во најфреквентниот дел од градот. Како што соопшти градоначалникот Иван Јорданов, нешто повеќе од 20 милиони денари се издвоени за ваквата инвестиција, која што ќе биде од голема важност за граѓаните. Се наоѓаме на граделиштето каде што се изведуваат активности за изградба на катна гаража во, се извинувам, во централното градско подрачје. Станува збор за нова паркинг површина на три нивоа, катна гаража веднаш до познатото место за штипјани, зграда Промаја. Имајќи во предвид дека овде е збиено место со тесна конфигурација, секогаш во минатото најголем проблем е било паркирањето на возилата, кои што се потреба на жителите, но и на граѓаните кои што ги користат угостителските, деловните објекти наоколу, стамбените згради. Одлучивме да влеземе во една ваква инвестиција. Нешто повеќе од 20 милиони денари ќе овозможат да се изгради катната гаража на три нивоа, обезбедувајќи некаде околу 50 паркинг позиции во едно место, локација која што во минатото не беше искористена. Со овој проект Јорданов останува дециден дека значително ќе се подобри состојбата со паркирањето на овој дел од градот. Динамиката ќе биде завршена до крајот на летото, додава тој. 50 паркинг места, што верувам дека значително ќе ја подобри состојбата со паркирањето на овој дел од градот. Динамиката, како што пред малку најавив, очекувам да заврши до крајот на летото, а веднаш потоа започнуваме некаде практично кон крајот на оваа година со изградба на уште една катна гаража, тоа е позади административната зграда на општина Штип, и за оваа локација се предвидени некаде околу 90 паркинг места, со што значително ќе се подобри можноста за паркирање и бројот на паркинг места во централното градско подрачје. Продолжуваме со работни активности не само на овие наведени позиции, конкретно за паркирање. Деновиве ќе се започнат и нови улици, нови јавни површини кои што ќе се уредуваат, така да верувам дека до крајот на оваа лето штипјани ќе бидат сведоци на урбанизирање на многу јавни површини кои што претходно не биле искористени. Со изградбата на оваа катна гаража, Штип не само што ќе добие повеќе паркинг места, туку и поуреден градски центар со полесен пристап за сите граѓани. Работите се веќе во полн тек, а од општината најавуваат дека гаражата ќе биде готова до крајот на летото.